Разговаряме со капитенот на Вардар Филип Лазаров пред големото дерби меѓу Металурк и Вардар. Твоје очекување од натпревар? Па добро, очекувањето се да одиме на победа на тој натпревар. Значи неопходни не се бодови од тие два натпревари. Минимум два, нели, максимум 4 може да се освојат. Како и на секој натпревар, се спремаме, ќе одиме да победиме. Па ќе видиме како ќе биде. Очекуваш ракометна битка или војна на теренот, како што навикнавме на домашното првенство и завршниците од Купот на Македонија? Може ли да биде ова поинаков меч од оние вообичаени меѓу двата лутерија? Па не може да биде поинаков. Значи знаеме какви се натпреварите Металурк и Вардар во годините наназад. Секако дека ќе биде борба за таа победа до последната минута, очекувам неизвесен меч, ќе го решат нјанси, значи два слични по квалитет екипи кои што многу ја посакуваат победата. Полна сала ќе има борба, значи како и минатите години очекувам неизвесен меч со многу борба со Војграноста е главен адут на Металург секако. Каде Вардар гледа својата шанса? Каде сте вие по плюс да кажеме над Металург? Па добро, тие се сите знаеме дека се повоиграни, значи истата екипа се неколку години, само се надоградуваат. Ние сме една нова екипа, е колку сме веќе 3-4 месеца заедно. Се уигруваме и ние, значи вежбаме, тренираме, имавме доста надпревари. Мислам дека сме доедни до едно ниво каде што можеме, што се однесува од таа страна, дека можеме да им се спротивставиме. Имаме добри индивидуалци, значи имаме адути многу. Ќе видиме, значи мислам дека и мињата, индивидуалците се на наша страна, во играноста е тимската игра, тимскиот дух е на нивна, али во секој случај чекам низа се натураш.